Во ова издание, со зголемените цени на бензинот и инфлацијата, председателот Бајден на разговори со саудиците, кои играат огромна улога на глобалните енергетски пазари по широкиот Блиски Исток. Проект Динамо, организација која неодамна спаси американец, кој беше во заложништво на руските војници. Метаверсот како место за дружење со пријателите. Реалност или научна фантастика? Ќе ви кажем, останете со нас. Добро вечер, ова е ТВ журналот Newsflash на Гласот на Америка на Македонски, јас сум Јане Бојаджиевски. Американскиот претседател Џо Бајден денеска го повика Конгресот да го суспендира националниот федерален данок на бензините за да им помогне делумно на потрошувачите да се справат со порастот на цените поврзани со руската војна во Украина. Еве ги детали. Пред сообщението на Бајден за цените на бензинот, Белата куќа објави дека председателот го поддржува укинувањето на данокот од 18,4 центи по галон до крајот на септември. Председателот Бајден разбира дека данокот на газ сам по себе нема да ги олесни трошоците, соопшти Белата куќа. Но председателот верува дека во овој момент кога војната во Украина им наметнува трошоци на американските семејства, Конгресот треба да направи се што може на работничките семејства во САД да им биде полесно. Неголемиот дел од парите од федералната такса за газ одат за проекти за изградба на патишта. Пресекретарката на Белата куќа, Карин Жан-Пиер, во вторникот изјави за новинарите дека ова прашање е главен приоритет за Бајден и дека сите опции се на маса. Противниците на суспендирањето на данокот велат дека овој потек нема да ги реши проблемите со снабдувањето на газ, но дека ќе го скрати буџетот за инфраструктурни потреби. А едно од темите за нафтените деривати, Бајден планира да го посети и Блискиот Исток за првпат нова функција во јули. Ќе ги посети Израел, Западниот Брег, Судиска Арабија. Тоа ќе биде првпат американски претседател да лета директно од Израел во арапска држава која не ја признава оваа земја. Туку што вратен од самитот со лидерите на западната хемисфера, американскиот председател Џо Бајден се подготвува за две патувања во странство следниот месец. Самитот на групата 7 во Германија и состанокот на НАТО во Шпанија на крајот на јуни, пошто ќе уследи на средината на јули посета на Израел, Западниот Брег и Саудиска Арабија, каде што ќе учествува на самитот на Советот за соработка во Персискиот залив. Тоа е причината поради која одам. И тоа има врска со националната безбедност за нив, за израелците. Тоа е поврзано со многу поголеми предизвици отколку со енергетскиот дел. Врските меѓу САД и Саудиска Арабија беа особено блиски за време на администрацијата на Трамп, но се заладија под Бајден. Една од причините беше убиството на новинарот Джамал Кашоги во 2018 година, за која американското разузнавање тврди дека било одобрено од престолонаследникот Мохамед бин Салман. Но со зголемените цени на бензинот, кои предизвикуваат инфлација, Бајден се одлучи да ги ангажира саудиците, кои играат огромна улога на глобалните енергетски пазари и на поширокиот Блиски Исток. Делумно се работи за Јемен и за Иран. Делумно се работи за нормализација со Израел. Делумно се работи за производството на енергија. Се работи за економски развој, економски партнерства и делумно за зголемување на улогата на жените во Саудиска Арабија. Бајден ке лета од Израел, најблискиот сојузник на Америка на Блискиот Исток, до Џеда, Саудиска Арабија. Прв пат за американски председател по историскиот лет на Трамп во 2017 година од Ријад до Тел Авив. Израел нема формални врски со Саудиска Арабија. Би ги смирил очекувањата дека ќе има голем напредок во овој момент, само затоа што она што го слушам од саудиците е длабока резервираност заради немање напредок на палестинскиот фронт, како и нестабилноста во Јерусалим. За саудиците, за нормализација со Израел, ќе треба голем напредок во израелско-палестинските мировни преговори, но тоа во моментов го нема и шансите се слаби. А спасување на цивили од сите националности во најопасните воени зони во Украина е мисијата на американската непрофитна организација Проект Динамо. Ова организација неодамна спаси американец кој бил во заложништво на руските војници. Марија Прус со детали. Ова видео го покажува спасувањето на Кирило Александров, кој потекнува од Мичиген, неговата сопруга и баба. Кирило еден месец бил заложник на руските трупи во јужниот украински регион Херсон.
На 2 април бев уапсен од руската војска. Дојдоа во мојот дом додека се туширав. Ме тепа откако ми ги врзаа раците. Брутално ја падна мојата сопруга. Ми вршеа психолошка тортура. Бев во келија 36 или 37 дена. Александров беше лажно обвинет од руските киднапери дека е шпион, велат неговите спасувачи од проект Динамо. Кога дојдоа русите, тој беше заровен само затоа што е американски државјанин. Сега по тактичката спасувачка операција на проект Динамо, Александров и неговото семејство се слободни. Со седиште во Флорида, проект Динамо е приватна организација, финансирана од неколку американски донатори, припадници на војните служби, за спасување на американци и нивни сојузници во Афганистан, за време на повлекувањето на САД во 2021 година. Иако се уште е активна во Афганистан, проект Динамо од февруари работи во Украина, вели Стерн, американски воен ветеран. Нашите приоритети зависат од условите. Ако сте во Мариопол и сте уапсени како наводен шпион, посветуваме повеќе внимание. Обезбедуваме специјален третман за бебиња и деца. Има многу бебиња во Украина кои се родени од суроган мајки. Нема начин како да добијат пасош, бидејќи нивните родители не се со нив. Стерн вели дека во преку 60 мисии, нивната мала група успела да спаси над 700 луѓе од различни националности. За Александров, Стерн вели дека добиле разузнавачки информации, оти ке биде екстрадиран во Москва, каде ке се соочил со затворска казна од преку 20 години. Александров е благодарен. Кога бев ослободен, почувствував најголемо олеснување досега во животот. Бев пресреќен што ќе го видам семејството, мајка ми, која немам видено речиси цела година. Моето семејство и јас сме живи, благодарение на Брајан и неговиот тим. Русија не гира оти таргетира цивили, но Стерн вели дека проектот Динамо сега е во разговори со Обединетите нации, Меѓународниот кривичен суд и владата на САД, во врска со страдањето што Александров и неговото семејство го преживеале како заложници на руските сили. За крај на News Flash, метаверзумот, кој често се смета за следната дигитална промена, се состои од тродимензионални онлайн простори каде што луѓето може да работат, да купуваат, да играат игри, одат на концерти и така натаму. Мишел Квин со деталите. Што е метаверс? Технолошките компании го опишуваат како место каде што реалниот свет се меша со дигиталниот и повеќе отколку сега. Но надвор од тоа... Во моментот во суштина ова се првите обиди на метаверс, и многу малку може да се каже дека ова ќе биде иднината. Она што сега го правиме е фаза на бура на идеи за тоа како треба да изгледа. Терминот метаверс се однесува на тродимензионален свет во споредба со дводимензионалниот свет на екраните што го доживуваме денес. Одличното нешто во врска со метаверзумот е што ја доловува точката на сеопшта поврзаност. Тоа е како интернет во кој влегувате. Големото обложување на метаверс е Facebook, кој неодамна го промени името на компанијата во Мета и ја отвори својата прва Мета продавница. Посетителите може да пробаат слушалки за виртуелна реалност, да истражуваат други производи и да размислуваат за метаверзумот. Сакате да одите на месечината, може би е тоа тешко за секој, но во метаверзумот само за неколку секунди може да отпатувате таму. Некои го гледаат метаверсот како место за дружење со пријателите. Би сакал да бидам во виртуелната соба со моите пријатели уште дополнителни 4 часа. Кога би можел да го имам тоа ниво, да бидам поврзан постојано или каде и да сакам, тоа би било супер. Наблюдувачите велат дека ќе бидат потребни години за да се појави метаверзумот. За сега, луѓето размислуваат како дигиталниот живот би изгледал во иднина. Го гледате Newsflash, јас сум Јане Бојаджиевски од Вашингтон. За повеќе информации, појдете на glasnamerica.com. Пријатна вечер. Се гледаме утре.